Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денеска заедно со Канцеларијата за услуги на проекти на Обединетите нации, УНОПС, и со Министерството за надворешни работи на Кралството Норвешка, претставувано од амбасадорот на Кралството Норвешка за Србија, Македонија и Црна Гора, започнуваме соработка која што ќе придонесе за успешна реализација на проектот за расчистување на индустрискиот токсичен отпад или линдан во поранешната фабрика Охис во согласност со европските стандарди. Веќе е познато дека одредена количина на овој опасен пестицид со години е затрупан во кругот на фабриката и претставува закана за животната средина. Република Македонија, со потпишување на Стокхолмската конвенција во 2004 година, во која што линданот како токсична материја е додаден во 2009 година, е обврзана да го реши овој проблем. И затоа час поскоро мора да го дислоцираме отпадот без последици врз околината и врз граѓаните. Здрава и чиста животна околина се едни од основните предуслови за квалитетен живот за сите. И затоа цврсто сме определени за нашите сограѓани да создадеме средина во која што ќе живеат без да се грижат како воздух дишат или што се крие под земјата која што ја газат. Мора да сториме сѐ за да го заштитиме единственото нешто што нема цена, а тоа е здравјето на луѓето. Благодарам.